Унија на млади сили, значи, како што знаете, пред неколку дена ви најавив една акција која што еве од денеска можам да кажам дека почнува официјално и кај нас во нашиот град и имам посебна чест да ги поканам сите граѓани на општина Кочани да се вклучат во оваа акција и секој, без разлика на нивната возраст, да даде една идеја, едно мислење, едно размислување во делот на она што се вели практика во нашата партија, а тоа е да секоја нивна идеја биде онака ако е издржана, добро осмислена и реална за изведување, да влезе во нашата програма која што е во фаза на изготвување. Знаете дека тоа е за периодот 2016 и 2020 и верувам, искрено да ви кажам, дека како и во претходните циклуси, дека голем дел од тие идеи беа на некој начин преточени во нашите програми и верувам дека оние граѓани ги препознаваат нивните идеи во нашите програми. Така да и сега во овој циклус сум убеден дека оние идеи, оние мислења на сите граѓани ќе бидат на некој начин разгледани во нашата партија, бидејќи е формиран тим од домашни и надворешни стручни лица кои што реално ќе ги разгледат сите тие проблеми и искрено сум убеден дека на некој начин ќе влезат во оваа програма. Факт е дека ние работиме на истиот принцип, продолжуваме по истиот принцип и јас сум убеден и во она што го оствариме до сега, затоа што знаете и минатиот пат кажав дека повеќе од 3000 проекти на некој начин се реализирани, огромен број на проекти се во фаза на реализација, така да и сега уште еднаш, значи, ова не е еден момент, значи, еве, ве искористувам вас и поздрав до вас како медиуми, да ги, значи, едноставно известите луѓето, значи, не само преку овој штанд, туку и преку нашиот веб портал, да секој има можност да го даде своето мислење, затоа што оваа акција ќе трае се до оној момент додека не биде официјално објавена комплетно нашата програма, која што ќе има, значи, можност да одредени проекти се реализираат во периодот од 2016 до 2020.